Сотапани, ора, песни, изложба и театарска представа. Свечено беше отворено јубилејното 50-то издание на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани. Со живи драмски слики, 50 години драмски аматеризам во Македонија, чиј режисер беше Васил Шумански, а водител познатиот актер Срашко Милошевски. Започна фестивалот, кој за отворен го прогласи председателот на Советот на Обштината Иван Иванов. Половина век драмскиот аматерски фестивал е расадник на кадри, на кои денес се темели развојот на нашиот професионален театар. Оваа сцена со играта, со многуте награди и аплаузи од публиката е поттик за професионалната ориентација на многу актери. Актерот Милошевски преку разговори фрагменти од представите кои се играле ги потсети присутните на изминативе 50 години. Секоја младост има потреба од себе докажување, себе искажување и не само преку уметничката форма театар, туку тие своите дарби од Бога настојуваат да ги искажат и преку пеење и преку играње, така што тоа е иманентно на младоста, а само оние најупорните остануваат до крај и се посветуваат на таа работа професионално. Во изложбениот салон на Центарот за култура Бели Мугри беше отворена изложбата од архивата на Драмскиот аматерски фестивал под наслов «Напред во минатото», чиј промотор беше новинарот Киро Герасимов. На изложбата се поместени документи, фотографии, плакати, паноји, истражувани во изминативе години. Всушност, оваа изложба представува ретроспектива на постигањата на најпрво републичката аматерска драмска смотра, потоа на Драмскиот аматерски фестивал и ФАА. Овде се содржани поголем број на документи, фотографии кои кажуваат за историјата на овој фестивал. Гости на отворањето на Драмскиот аматерски фестивал беа и членовите на аматерскиот ансамбл од Куманово, кој е еден од поуспешните ансамбли во Македонија. Ние сме од повеќе ансамбли, значи еден е од Извиничко драмска група, еден е од ЧИК, значи ние сме така да кажем ветерани соберени кои да кажеме на некој начин се доаени на кумановскиот аматеризам, бидејќи работиме повеќе од 30-тина години. На првиот ден беше одиграна театарската представа «Кој кога» во изведба на аматерското позориште Јанко Чеман од пивница Република Србија во режија на Катарина Хицингер. Признанија и благодарници им беа врачени на актери, сниматели, режисери и други лица од повеќе градови на Македонија, кои многу придонеле за развој и одржување на аматеризмот во Македонија и пошироко. На програмата на вториот ден од ДАФ е настапот на драмската секција од Основното училиште Блажа Конески од Велес со адаптација на Црни и жолти од Славко Јаневски и стихови од македонската поезија за деца под наслов «Светот е полн со убавини» во режија на Стефани Андреевска и Костадинка Атанасова. Во вечерните часови е настапот на театарската група од гимназијата Свети Климент Охридски од Охрид со представата «Мачка на вжештениот ламаринен покрив» во режија на Ирена Бачик, како и настапот на театарската група под наслов «Катастрофа» од Скопската гимназија Јосип Брос Тито со представата «Жив човек» во режија на Ива Матики.